Друга работа која потврдува дека нашиот пејгамбер Мухамед Селем е пејгамбер од Аллах и дека тој не зборува по самот себе. Вели пејгамбер салаллаху алейхи ва селем во хадис кој го пренесува има муслим: «Ла текуму саа», нема да се случи кијамет, «хатта теуде ардул араб муруджен ва анхара». Значи потврден збор од пејгамбер салаллаху алейхи ва селем. Нема да биде кијамет, нема да биде крајот на овој свет, овој систем, сончев и земјен, нема да се распадне, да се уништи, се додека не се поврати арапскиот полуостров со зеленило, пасишта и реки. Нема да биде кијамет, додека арапските земји, односно арапскиот полуостров, не се врати во пасишта, зеленила и реки. Пејгамбер салаллаху алейхи ва селем дали можел да знае, дека некогаш прво арапскиот полуостров било зеленило и пасишта, кога тој бил неписмен, кога тој бил неук, а него Аллах го научи. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. И Аллах те поучи со многу работи кои ти не си ги знал. И сега доаѓа германски геолог по име Алфред Кронер и вели: ова што го рекол Мухамед, пратеникот на исламот, тоа не може никој да го знае, посебно во тоа време, пред 14 века. Не можело човек да знае дека арапски полуостров бил зелен, со пасишта, со реки, со пейзажи и со оази. Тоа може да се спозне само по пат на откровение или по наше вахи, објава на Аллах Джелле Джалалу. И научно е потврдено дека арапски полуостров бил зеленен, со зелени пасишта, со реки, па потоа настапило како што е сега период на суша, на беда, на пустина. Меѓутоа, од време на време, порастот на дождови, на промена на клима, на влажност на воздух, се враќа на арапски полуостров и постепено настапува зеленило. Е, кој може да го знае ова? Дали може човек да дојде да ти рече пред 14 века дека нешто ќе се случи, која ми не знаеме утре што ќе се случи, а камо ли пред 14 века? И тоа е потврда за пратеништвото на пејгамбер салаллаху алейхи ва селем. Трета научна вистина дека нашиот пејгамбер е пејгамбер од Аллах. И затоа човек не смее да се сомнева кога ќе му дојде нешто од неговиот пејгамбер, дали било наредба или забрана. Пејгамбер салаллаху алейхи ва селем стално правеше дова на Аллах: «Насијети биједик, о Аллах, моето чело, насијети наравствичи преден дел, моето чело во твоите раце». Зошто? Научно потврдено дека во предниот дел се наоѓа три главни елементи на човек: спиритуалноста, односно духовноста, етичноста, тоа е моралот, и волјата. Ако човек се повреди во чело, тоа што ја губи волја за работа. Во Калифорнија имаше еден човек работник, прв на работа. Еднаш минирајќи некој камен, го удри камен во чело. Се лекуваше 6 месеци. Оздраве и го вратија на работа. Меѓутоа сега веќе немаше волја. Веќе не е тој работник. И се собра научни психолози, филозофи, лекари, и дојдоа до заклучок дека во предниот дел, во челото на човекот, се наоѓаат главни три работи. Тоа е моралот,
верата или духовноста и волјата. Кога човек се повреди, тоа го губи. Е зошто Пејгамбер со селе вели: о Аллах, ти си оној кој ќе ме поведеш. Ако ме поведеш за чело, значи за предниот дел, а во предниот дел е моравот, ахлакот, верата и духовноста, тогаш човек е човек. Ако човек се повреди во тој дел, тогаш го губи она духовното и моралното. Друго, вели Пејгамбер салаллаху таала алейхи ва саллем: инна мин амарати саа, еден од презнаци на судниот ден е ен юктир ал маутул фаджа. Хадис сахих. Вели Пејгамбер салем: еден од презнаци на судниот ден е тоа што ќе се појави и ќе се масовизира ненадејна смрт. Што? Ненадејна смрт. Ќе се појави болест апансас. Гледаш човек, вчера одел, работел, живеел, и кога слушаш утре дента, човекот завршил. Ќе настапи голема количина, голем пораст на ненадејна, изненадна смрт. Тоа порано не постоело до таа мера како што денеска. Не дека немало порано смрт. И порано луѓето умирале. Западни научници велат дека и порано човек пред да умре, ќе се разболел, ќе се лекувал, и нормално ќе умре. Меѓутоа денеска, од оваа западна цивилизација, која наметна брзо темпо на живот и динамика, стрес, депресија, луѓето ги тера да имаат поголем процент на инфракт и на излив на мозок. И тие се болести и смртоносни. Во Америка 60% од смртта на луѓето причина е инфракт. А како настапува инфракт? Инфракт настапува при големо, при голем стрес или при голема возбуда. Значи, кога човек преголем сакълдисан, напад или слуша некоја вест, страшно, и човекот од не можејќи да се воздржи, срцето не може доволно да пумпа крв и доаѓа до пукање на тие аорти што се во срце и настапува инфракт. Или во преголема радост. И затоа, откаде знаел сега, ние се прашуваме, откаде знаел Пејгамбер салаллаху алейхи ва саллем дека ќе настапи вакво време? Дека ќе се зголеми процент на ненадејна и брза смрт, која порано не била до овој степен. И затоа, нашиот Пејгамбер салаллаху таала алейхи ва саллем спомнува дека која е најдобра смрт и која е најдобра умирачка? Најдобра умирачка е природна смрт. И секој обид да човекот, секој обид човекот да го продолжи неговиот век, безсмртност, со разни лекови, со разни терапии, да стане безсмртен и вечен, тоа е само спротивно на неговата природа. Сите овие научни вистини кои ги спомнал нашиот пејгамбер и миленик Мухамед саселем, што ни потврдуваат? Ни потврдуваат дека нашиот пејгамбер бил вистински пејгамбер од Аллах джелле джелале. Дека тој не зборувал по свој памет и дека тој што го најавил она во неговите бројни хадиси, дека леје блукане, дека оваа вера ќе достигне каде што стигнува ден и ноќ, тоа ќе се случи. Дека оваа вера ќе завладее и ќе задоминира во свет. Дека на вистина ќе се случат тие појави. И овие денеска искушенија, пореметувања кои се во свет, овие се спомнати. И зато човек верник не се чуди. Што ли пега селем? Лате кумуса, нема да биде кијамет. Се додека човек не види на човек како брачен пар или машко и женско, се любат, се баклуваат, се фаштат за раци, по пат. Најдобриот во тогашно време ќе биде оној кој ќе им рече леутенахба, бара малку понастрана да се трнете. Денес кога ти одиш овде како нас, и подалеко, луѓето нема срам, се фаштат по раци, се баклуваат, вршат љубов по јавни патишта, паркови, плоштади и така натаму. Кој го знае ово да го каже? Освен нашиот пејгамбер Мухамед салаллаху таала алейхи ва саллем. Ва ахир даавана ан алхамдулилахи рабил аламин.